Во дневникот на регионалната телевизија одвак ќе гледате. Заврши 55-та седница на Советот на Општина Охрид. Се е подготвено за Охридско лето. Се најавува спектакуларно издание. Председателот на Република Македонија, доктор Ѓорги Иванов, ги прими оперската звезда од Латвија Лина Гаранча и Нуланд. Очекува брза расцврска на политичката криза и договор за избори. Причината за избувнување на пожарот во петокот во Струга, во кој што изгореа три куќи, а пожарени беа уште две, се констатира дека е стара инсталација. Охридското езеро порибено со околу 30.000 јаголи. Охридскиот фан клуб Хваранг и Тафалецко е заедно со најдобрите клубови од Србија и Словенија викендов одржаа заеднички тренинг на отворено во Охрид. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во продолжение трите топ настани кои што го одбележуваат денес. Одржана 57-та седница на Совет. Советниците дадоа зелено светло за поставување времени објекти. Се најавува спектакуларно отворање на Охридско лето. Оперската дива од Латвија денеска ја прими и председателот Иванов. УНЕСКО ке разгледа 29 барања за вклучување нови објекти на листата. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден. 16 часот и 30 минути. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Усвоена годишната програма за поставување времени објекти во Охрид со 12 гласа за и 8 против, Советот ја донесе ова одлука. Советниците од опозицијата против донесувањето на ова одлука. На 57-та седница на Советот на Општина Охрид, бурна расправа предизвика третата точка, предлог одлука за усвојување на годишната програма за поставување времени објекти во Општина Охрид. Предложени беа 11 локации каде Општина Охрид согласно програмата ќе постави времени објекти, од кои Општината ќе има бенефит. За советниците од опозицијата спорни беа времен објект кај новата автобуска станица и објектот на улица Марко Несторовски или поранешната лебара на Житолеп. Да се одложи, односно да се иземе од програмата локацијата 6, другите не се толку спорни, другите се веќе сите на Република Македонија и за нив нема спор. Во изминациот период имаше и времени објекти кои што беа на државно земјиште, а беа дислоцирани, додека сега остануваат одредени објекти кои што се на државно земјиште и затоа според мене е ова дискриминаторска, денеска носиме на дискриминаторска одлука која што ќе е во интерес само на неколку лица во Општина Охрид. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека со оваа програма што ја носи Советот на Општина Охрид, граѓаните ќе имаат огромен бенефит. Оние запуштени места сега ќе добијат некој кој ќе ги среди, ќе ги уреди и тој дел каде ќе бидат тие објекти ќе добие една поубава слика. Оваа годишна програма е законска обврска и Општина Охрид е меѓу првите кои ја изработи оваа програма со цели општината и граѓаните да имаат бенефит од ова. Носиме програма за времени објекти на општина, на ниво на Општина Охрид, која што е законска обврска. Тоа не е желботека на некого или на мала група на поединци во Република Македонија, туку тоа е законска обврска која што мора да ја спроведе секоја единица на локална самоуправа во Република Македонија. Одлуката со 12 гласа за и 8 гласа против беше усвоена од Советот на Општина Охрид и со тоа Охрид ќе добие 11 времени објекти на 11 локации од кои Општината ќе има бенефит. Се одржа 57-та седница на Советот на Општина Охрид. На Советот беше усвоен и записникот од предходната, се расправаше и за 6 точки кои што беа ставени на дневен ред.
Советот на Општина Охрид ја одржа 57-та седница на која се разговараше по 6 точки. Советниците со едногласна одлука ја изгласаа предлог одлуката за усвојување на елаборатот за проценки на штети од земјотрес, настанати на подрачјето на Општина Охрид на ден 21.5.2016 година. Со 12 гласа за и 1 воздржан, беа изгласани и втората точка која се однесува на одлуката за утврдување на надомест на поставување на инсталации во трупот на патот, патниот и заштитниот појас, прекумерно користење на патот и вонреден превоз. Советниците со 12 гласа за и 8 против ја изгласа одлуката за усвојување на годишна програма за поставување времени објекти во Општина Охрид за 2016 година. На седницата советниците расправа и за предлог одлуките за утврдување на цени за поставување времени објекти во Општина Охрид, за измена и дополнување на одлуката за усвојување на годишната програма за поставување на урбана опрема во Општина Охрид за 2016 година, како и за исправка на одлуката за донесување детален урбанистички план за шестата урбанистичка единица. Утре вечер започнува 56-тото фестивалско доживување Охридско лето. Уникатно и неповторливо доживување за фестивалската публика на античкиот театар најавуваат светски познатата оперска певица Елина Гаранча во придружба на оркестарот на македонската опера и балет под диригентската палка на маестро Ион Марино Дромани. Феноменалната оперска дива Елина Гаранча со свој настап утре вечер на големата сцена на Антички театар ќе го отвори 56-тото фестивалско издание на Охридско лето. За неа Охридско лето е голем предизвик, а настапот пред охриѓани и гостите од страна вистинско задоволство. Не знаев дека има историја толку долга од 56 години фестивалот Охридско лето и дека има такви достигнувања какви што ги набројавме. Во дует со Гаранча ќе настапи и симфонискиот оркестар на македонската опера и балет, на чело со светски познатиот романски диригент Ион Марин, кој после 5 децении повторно е во Охрид и настапува на најзначајниот фестивал далеку познат. Настапот на овие светски имиња побудил интерес за посета на фестивалот како од домашни, така и од странски посетители, па според директорот Оливер Арсовски, ова 56-то фестивалско доживување се очекува да биде најспектакуларно до сега. Се е подготвено за спектакуларното отварање и времето според сите проверки ќе не послужи и можам да кажам дека не очекува невидено уметничко доживување достојно на реномето кој го има Охридско лето. На репертуарот на утрешниот концерт се предвидени арии на Чајковски, Сен-Санс и Гуно, специјално одбрани за да ги представат особеностите и специфичностите во уметничкиот израз на самите композитори, а истовремено се одвестуваат на силината и квалитетот на гласот на пирскиот солист, додека вториот дел од концертот е резервиран за најпознатите композиции од операта Кармен. Председателот на Република Македонија, доктор Георги Иванов, ги прими оперската звезда од Латвија Елина Гаранча, светски познатиот мецо-сопран и австријскиот диригент, маестро Ион Марин во председателската вила Билјана во Охрид. Со настапот на Гаранча, утре вечер свечено ќе биде отворено годинешното 56-то издание на фестивалот Охридско лето. На средбата председателот Иванов им посака добре дојде на уметниците во Македонија, со очекување дека нивната сценска изведба ќе остави особен белек на годинешниот фестивал Охридско лето. На средбата присуствува и организаторите на фестивалот, кои го информираа председателот за програмата и настаните на годинешното издание на Охридско лето, истакнувајќи дека Македонија и Охрид годинава ќе бидат домакини на околу 800 уметници, изведувачи и автори од 18 земји во светот. Председателот Иванов истакна дека фестивалот се вбројува во низата најуспешни настани во Република Македонија, кој овозможува презентирање на најзначајните светски културни достигнувања пред македонската публика, истовремено промовирајќи ја македонската уметност, култура и традиција во светот. На утрешното отворање на 56-тото издание на фестивалот, светски познатиот мецо-сопран Елина Гаранча и маестро Ион Марин ќе настапат во придружба на оркестарот на македонската опера и балет. Манифестацијата Охридско лето традиционално се одржува под покровителство на председателот на Република Македонија.
Американската дипломатка Викторија Нуланд вели дека е време целосно да се спроведе договорот од Пржино и што поскоро да се постигне договор за закажување датум за фер и демократски избори за Македонија, конечно да излезе од долгата и мачна политичка криза. Дипломатката се сретна и со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Гроевски. Време е целосно да се спроведе договорот од Пржино и што поскоро да се постигне договор за одржување фер и демократски избори со цел излегување од политичката криза во која се наоѓа Македонија подолг период, рече помошникот државен секретар на САД за Европа и Евроазија Викторија Нуланд на денешната пресконференција во американската амбасада. Според Нуланд, постигнат е одреден прогрес во имплементацијата на Пржинскиот договор и она што сега останува е да се постави курсот за слободни и фер избори. Таа посочи дека политичките партии веќе разговарале за тоа како да се дојде до избори и пред незиното доаѓање, а по денешните средби со лидерите на ВМРО ДПМН, НСДСМ, на ДУИ и на ДПА, како што наведе, заминува од Скопје охрабрена. Особено горда сум што работевме заедно со Европската унија и со целата политичка структура на надминување на кризата од минатата година која заврши со договорот од Пржино. И јасно е дека има одреден напредок при имплементирањето на овој договор. Сега е време Македонија да го заврши овој процес и да кажеме дека Македонија е на вистинската патека да организира слободни демократски избори. Главните партии веќе разговара како да ги организираат изборите дури и пред планираниот рок. Денес се сретнав со сите 4 лидери на политичките партии. И морам да кажам дека ќе се заминам од Скопје охрабрена од она што го слушнав. Дека во наредните денови преговарачките тимови ќе се согласат со изнесениот предлог, ќе се фокусираат на организирање на изборите. Секако за ова е потребна политичка волја, а јас почувствував дека постои таа политичка волја за време на состаноците кои што ги имав денес. И амбасадорот Бейли и нашите тимови ќе продолжат со силна подршка. Нуланд додава дека токму на оваа тема амбасадорот Бейли и неговиот тим напорно ќе работи и во иднина заедно со Европската унија со цел политичките партии во земјава да дојдат до решение што е можно поскоро. Нуланд се сретна и со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, со кој поразговара за актуелните политички предизвици, модалитетите за надминување на политичката криза, како и стратешкиот интерес на Македонија за членство во НАТО алијансата. Соговорниците се сложија дека суштински важно е излез од политичката криза, зашто е потребен ангажманот и придонесот на сите политички чинители во постигнување на решенија кои ќе внесат доверба во процесите. Освен со Груевски, Нулат разговараше и со лидерите на политичките партии, меѓу кои со Заев, Тачи и Ахмети, на заедничка тема закажување на датум за избори. Причината за избивнување на пожарот во петокот во Струга, во кој што изгореа 3 куќи, а опожарени беа по кривите на уште 2, е старата инсталација, вели портпаролот на секторот за внатрешни работи од Охрид Стефан Димовски. Началникот на противпожарната единица од Струга, Мимир Мамуди, вели дека од нивна страна е веднаш интервенирано по дојава од цивилно лице, со што спречено е поголемо ширење, а избегнати се и човечки жртви. По спроведената истрага и податоците од теренот страна на СВР Охрид, за пожарот кој во петокот избувна во центарот на Струга позади хотелот Београд, како причина ќе се констатира дека е стара инсталација, вели подпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. По успешна извршената акција за гаснење на пожарот, противпожарната единица од Струга и денес во патролна обиколка. Началникот Мимир Мамуди вели дека по пријавата од страна на цивилно лице, веднаш на терен е интервенирано најпрвин со едно возило и тројца пожарникари. Ние стигнавме тамо, екипата наша, уште на командино одделение, и ко виде дека е ризично, опасност, урбано место, со тешки услови, и тогаш си побарале појачање на другите, со други пожарникари и возила, значи од базата. Дополнително ги пуштивме и други машини, возила, до 4 возила беа учествувани таму, плюс ангажирани и други пожарникари, некаде 12 пожарникари други, што не беа на работа. Мамуди вели дека пожарот бил ставен под контрола околу 16 часот. Тоа одење така на времето, ја виде дека стихијата се креднаше горе, значи голема, и
имаше страх на луѓе да се собрани луѓе тука, па после тоа баравме помош и од Охридската пожарна подиседеница Швед наша, колегите, тие дојдува со две возили, четири пожарникари на помош. Инаку во пожарот изгореа три куќи депониски, а зафатени беа крововите на две куќи каде живеат луѓе. За среќа во пожарот, освен што е предизвикана материјална штета, нема жртви, бидејќи лицата кои живееле во двете куќи биле навремено извадени од внатре. Охридското езеро порибено со околу 30.000 јагли. Порибувањето се изврши на пет локации во Радожда, Калишта, во близина на градското крајбрежје и во Охридскиот дел кај одмаралиштето Андон Дуков и во близина на Свети Јован Кања. Порибено Охридското езеро со подмладок од јагола. Продолжува заложбата на АДЛМ за одржување на екосистемот на езерото. Оврската почнала уште во далечната 1965 година, кога е изградена електраната Глобочица и не се направени патишта за јагулата која се враќа од Јадранското море преку реката Црна Идрин во Охридското езеро. Со изградба на шпиља, подмладокот што доаѓал во електраната се собирал и се фрлал во водите на езерото. Истакна директорот на подружницата на ЕЛМ Црн Дрим, Тони Марковски. Сега за почеток ќе бидат на денешниот ден пуштени 750 килограми јагула со величина од 25 до 40 грама по парче, значи околу 3000 парчиња, грубо пресметано. Ќе се пуштат на пет локации. Една е Радожда, каде што не чека екипа за порибување, втор пункт е Калишта, трет е Струшкиов регион и уште две точки во Охридско, во Охридскиот регион, една е Андон Дуков и една кај Кане Охрид. Во наредниот период, во соработка со Министерството за земјоделие, Владата на Република Македонија, Државниот инспекторат за рибарство, се очекува реализација на дополнително порибување со од околу 2 тони нова риба за да се надополни пропуштеното, додава Марковски. Зекир Положани, вработен во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачна служба Струга, истакна дека водат сметка за квалитетот и квантитетот на порибување, односно рибниот фонд. Министерството води сметка и води политика да тој рибен фонд да биде во задоволно ниво во Охридското езеро. Бидејќи се фрлат доста единки на јагула, околу 30.000 единки, па и парано исто е изфрлено голема количина на јагула, и има идеални услови за истата да се одвива, да се развива во Охридското езеро, тој број е задоволителен во овој екосистем. Според концесионерот за заловување јагули во Струшкиот дел на Охридското езеро, Милорад Шапковски, последнива години е намален рибниот фонд на јагулата. Ја поздравувам уште еднаш фактијава на ЕЛМ за порибување. Мислам дека имаше некој пречкок со Европска унија за увоз на јагула, од Европска унија имаше забрана и за влез и за излез на јагула. Најверојатно и таа беше и пречката што не се пориби. Имаме проблеми со рибокрациите, но тие не се главната причина за намалување на рибниот фонд. Проблем беше што изминативе 10 години имаше забрана, езерото немаше собственик, но сега со концесијата мислам дека овој проблем ќе биде решен, додава Шапковски. Охридскиот клуб Хваранкита Фалескојот заедно со најдобрите клубови од Србија и Словенија викендов одржаа заеднички тренинг на отворено во Охрид. Тренингот го водеа Исмет Ичановиќ од клубот Шкорпион Црнпоја 6-ти дан, носител на златен медал, и Маринко Стојаковиќ Црнпоја 5-ти дан, европски шампион од теквондо клубот Бајша. На тренингот беше разменето и драгоцено искуство помеѓу теквондистите од најдобрите теквондо школи од Балканот. Викендо во Охрид се одржа теквондо тренинг на тимови од Македонија, Србија и Словенија. Тренингот се одржа како резултат на меѓусебната соработка на теквондо клубот Хваран Китеев од Лескоец со српскиот клуб Бајша и словенскиот Шкорпион. Викендов помина прекрасно. Значи, имавме гости од Србија и од Словенија, најдобрите клубови, од Бачка Топола, Бајша, тренерот Маринко Стојаковиќ, кој е европски шампион, и од Лјубљана Исмет Ичановиќ, Црнпоја 6-ти дан и светски шампион.
Теквондото е голема фамилија и секаде каде одиме по турнири се запознаваме и шириме пријателства. Како најсилни клубови во нашите држави одлучивме да направиме еден заеднички тренинг и избратимување, додава Лазарески. Тренингот на отворено се одржа на теренот со трева веднаш до езерската полиција во Охрид. Гостите беа воодушевени од убавините на Охрид и нашиот дочек, додава Лазарески. И ова е избратимување и во воено и соработка на нашите клубови. Исто така се разговараше за организација на летни кампови, значи еднаш во Охрид, еднаш во Србија, еднаш во Словенија. Значи во зависност организаторот кај ќе ја избере локацијата. На овој настан учествува и репрезентативката на Србија Бојана Зорич црн појас, Зоран Донев црн појас први дан, Јацо Јосифовски црн појас четврти дан, председателот на Теквондо Федерацијата на Србија Дејан Гюрасович, како и теквондистите од Хваран Китеев Лескоец. Изминати ов период, паралелно со мајсторите на најдобрите европски фудбалери во рамките на Евро 2016, Тамаро Маркетите заедно со Златен Даб организира 4 настани. Првата забава се одржа на 21 јуни во кафе барот Порта на градското пристаниште во Охрид. Втората на 27 јуни во кафе барот Инстинкт во центарот на градот. Третата во Бистро Корнер кафе барот на 6 јули. И последната во рамките на која се следеше и финалето на Евро 2016 се одржа синоќа на платото пред Тамаро 6 маркетот на улица 7 ноември во Охрид. Синоќешниот евент помина во одлична организација, проследен од голем број охриѓани, но и гости кои живеа во фудбалот со ладното пиво и вкусната закуска. Во пресрет на финалето од Европскиот шампионат во фудбал во Франција, Тамаро маркетите уште еднаш решија да ги изненадат своите лојални купувачи, приредувајќи им евент, односно им овозможува директен пренос од финалниот надпревар на видео бимови. Покрај преносот на надпреварот ќе се служат храна и пијалоци по промотивна цена. Исто така, преку наградна игра ќе бидат доделени и вредни награди. Најсрекниот од нив ќе добие главна награда Златна топка. Покрај дружбата и фудбалските возбудувања, преку наградна игра за најмладите беа поделени голем број топки и маички, а за постарите други вредни награди и пиво. Додека најсрекниот добитник и се израдува на главната награда Златна топка. На крајот од евентот, сите ја пробаа и вкусната торта со мотиви на првенството, изработена во сладкарата Анабела бај Тамаро. Така беше синоќа пред Тамаро маркетите, каде уште еднаш сите лојални купувачи имаа можност синоќа на платото пред Тамаро 6 маркетот на улица 7 ноември на два видеобима да го следат финалниот надпревар од Европскиот шампионат во Франција. Присутните покрај фудбалските возбудувања имаа можност да пробаат и од вкусната закуска и ладното пиво, кое што се делеше по промотивна цена, а за најсрекните за време на паузата преку наградна игра беа доделени и голем број подароци. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.